Неопходно е да има универзален неонатален скрининг кај бебињата за навремено дијагностицирање и успешен третман на глувоста и оштетениот слух кај најмладите, смета професор доктор Марина Давчева Чакар. Таа вели дека во моментов не подлегнуваат сите деца на скрининг, нешто што е клучно за рана дијагностика на оштетувањето на нивниот слух. На скрининг не подлегнуваат сите бебиња. И бебе со нормално родено, и бебе родено кое не е родено предвремено, може да има глувост и тешко оштетување на слухот. Скринингот треба да биде универзален, не само за бебиња кои се предвремено родени или со висок ризик, туку да ги опфати сите деца од сите групи. Во моментов 15 кохлеарни импланти се вградени на пациенти на клиниката за уво, нос и грло, но сепак има и такви што сѐ уште чекаат. Возраста е основен предуслов за бенефит од кохлеарната имплантација. Значи, шестмесечно бебе веќе треба да ги прима звуците од околината. Според досегашните искуства, децата имплантирани пред 18-месечна возраст имаат шанси за побрзо развивање на комуникативните вештини.